Училишните општински лиги во Кочани, во футсал, кошарка и ракомет се завршија одлично. Оваа година околу 200 ученици беа дел од училишните лиги. Футсал лигата донесе награди за пет екипи. Оваа година првото место го освои училишната екипа на Никола Карев од Кочани, второ место беше училишната екипа на Раде Кратовче, трето место Малина Попиванова, додека четврто место и пето место ги зазедоа Крсте Петков Мисирков Оризари и Кирил и Методи од Кочани. Исто така и екипите во кошарка во машка и женска конкуренција дома заминаа наградени. Кошарка машки, првото место го освои екипата на Кирил и Методи од Кочани, второ место Малина Попиванова од Кочани, трето место беше екипата на Никола Карев од Кочани и четврто место екипата на Раде Кратовче од Кочани. Во конкуренција на девојчиња, во кошарка, првото место го освои екипата на Свети Кирил и Методи, второ место екипата на Малина Попиванова од Кочани и трето место екипата на Никола Карев од Кочани. Во ракометната лига учествуваа четири екипи. Прво место зеде екипата на Основното училиште Свети Кирил и Методи, но и останатите екипи дома си заминаа со награда. Второ место беше екипата на Никола Карев Кочани, трето место Малина Попиванова од Кочани и четврто место екипата на Раде Кратовче од Кочани. Традиционално училишните општински лиги се организираат секоја година и покрај наградите за прво, второ и трето место се доделува и награда за најдобар играч во секоја од спортските категории.